Здраво, дечки, добродојдовте во моето ново YouTube видео. Јас сум Александар Динев и денеска имам едно многу интересно видео. Доколку не е очигледно од ова овде. Навистина многу сум возбуден затоа што ова е мојот нов телефон. Не знам колку од вас знаат, но претходниот телефон на кој што моментално снимам, ми е скршена камерата, цел ми е пукнат, ќе ставам и слика за да видите, така што многу сум возбуден за овој нов телефон. Сакам да ви покажам за каков телефон станува збор, така што, тада! Еве ваков телефон, iPhone 11. Ова не е Pro Max или Pro, како и да е, обичен е, но сепак сум задоволен. А си зедов од 128 гигабајти, така што ова ќе го отвориме денес, а и си зедов и две маски со заштитно стакло. Ако можам да ги отворам. Океј. Овие се двете маски, а ова е заштитното стакло. Не знам колку добро го гледате телефонот, пошто ring light-от можно е да има како кругче, али имам и овде телефон кој што снима надолу, така што ќе го отвориме сега телефонот. Но пред да го отворам телефонот, би сакал да ви се заблагодарам на сите вас, затоа што ако не бевте вие, ова не би било возможно. Сето ова успеав да го купам за себе си, само заради тоа што ја имам вашата поддршка и секојдневно ме поддржавате и успеав да добијам многу шанси за соработки и успеав да го купам ова. Немате појма колку сум благодарен и многу ми е мило што, ете, ова го земав со ваша помош. Друго, мислам дека заслужувам нов телефон, затоа што стариот ми е веќе сокршен, и плюс се фокусирав повеќе оваа година на училиште и се трудам најмногу што е можно да поминам со добри оцени. А пред да го сфатите видеово погрешно, ова видео не е за фалење или нешто такво, туку од лично искуство, јас обожавам да гледам некој како отвараат, дали е телефон, дали е таблет, дали е компјутер, било што и да е, така што се надам дека и на вас ќе ви се допадне ова видео, знам дека ваквите видеа се и многу гледани, така да, можеме да започнеме. Ова е првиот iPhone што сум го купил, што не е бил отворен као скроз на ново, пошто претходниот ми е експонат од Ледиком исто така, но ајде да видиме. Океј. У, колку беше satisfying, слушнете. Исто како и на YouTube видеата. Океј. Ова е кутијата. Сега без она фолија, може би се гледа подобро телефонот. Ми се допаѓа што вака тродимензионална овде и баш е cool. Сега за телефонот. Oh my God! Не знам како да го... Воу! О, овде има како... Чека, овде има како коцка за баш каде што стои камерата. О, ма, колку е убав! Океј. Инаку, ако слушате гласови во позадина, брат ми овде со мене додека го отварам телефонот. Сакав жолт да си земам, но немаше во Ледиком, така што ова беше единствена опција која што можев да си ја изберам, и црн, а не ќам баш црн телефон, но ете. О, вау. Видете колку е прекрасен. Овде ќе го ставам телефонот. Да одиме на овие едноставни, досадни, како што велат сите на YouTube, делови. Имаме кабелче за полнење. Исто така, што е ова? No! Дали немам коцка? Немам ни слушалки. Мислев дека ќе дојде со коцка и со слушалки, но очигледно дека не. Овде имаме Apple стикер. Малку се разочарав сега, најискрено. Што се овие? Инструкции, валјда. Ова ќе ми треба за SIM картичката, ова го барав. Мислам дека на iPhone 12 не, доаѓа без коцка и без слушалки. Не знам зошто и мојот дојде така. Али, Ајде, што ќе правиме? Тоа е. Мислам дека би било најпаметно од мене, пошто јас ми паѓаат сите телефони, да ја отвориме маскава, било која од овие, и да ја ставам пред да почнам да правам нешто. Океј, не знам која маска, затоа што сакав жолт, ајде жолт, жолта маска, немаше жолт телефон, така да. Океј. Имам како вакво, па да видиме. Јеј, отворивме маската. Ќе ја ставиме маската на телефонот. О, чекајте, треба ова да го направам прво. Слушнете сите, ова е најсатисфајинг дел. Уште еднаш, уште еднаш. Јас сум многу лош со телефони, многу ми паѓаат и... О, многу, малку грозно изгледа оваа комбинација, најискрено. Не е баш најдобрата комбинација. Океј е, океј е. Зошто се бунам? Како се сега отвара и ова? Омага, не знам како се става скрин протектор. Океј, ќе го отвориме сега стаклото, треба да пазам. Не знам зошто нема ни вакво за бришење на екран внатре, пошто би требало да има. Океј. Се искарва маската. Не, вака ми е подобро со маската. Зашто имам ориентација. Ќе го оставам сам да се... Омага, океј. О, има прашина внатре малку. Не, ме урчиња неќам, зошто? Можеби требаше негде професионално да го однесам да го направат. Тоа можам јас на само толку. Ако нема везе, мали урчиња, не се приметливи и тоа е тоа. Океј, малку да раздигнам масава и се враќам и ќе го вклучиме конечно, јеј! Чекај бе, што јеј, не ставив сим картичка. О, не, подоцна тоа ќе го ставиме. Ајде, да видиме. Океј, сега можеме да го вклучиме телефонот. Не знам колку добро ќе се гледа овде, али... Тада! Омага! Хало! Ајде, нема везе, ајде. Ова беше прилично досаден дел, па затоа го забрзив, за да не ви биде досадно и на вас. Додека чекаме, сакам пак да кажам, нема чекање. Се оклучи. Но сакам да кажам, навистина, фала ви, дечки, ова е само заради вас. Само заради вас е ова и не ми се верува дека успеав да лупнам 40.000 денари за нов телефон и баш ми се погоди попуст, така што, јеј! Океј, continue. Face ID! О! О, косата ми е грда, луѓе, зошто не ми кажу? Не. Што на? Чека, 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 уште еднаш, ајде. Косата ми е грда. Чекајте да се направам. Извинете што цело време гледате грда коса. Јас дури мижа, мислиш? Уште еднаш. Не ме смејте, молам! Време, време. И... Што? Мислиш, океј. О, се вклучив! Прво нешто што ме интересира е камерата, пошто... Oh my God, ова одзумираното. Моментално ќе ви сликам да видите како изгледа одзумирано. Чекај. А предната камера? Ми се свиѓа што и предната камера може да се одзумира. Знам дека има сега и слоумо на предна камера, што е чудно. Да, има и слоумо на предна камера. Океј, супер! Тоа е ова видео. Се надам дека ви се допадна. Доколку сакате, ќе можам да снимам понатаму What's on my iPhone, поточно што има на мојот телефон. Верувам дека такви видеа ви се допаѓаат. Заборавив сим картичката да ја ставам. Подоцна ќе ја ставам. Јас официјално се враќам на YouTube затоа што сега можам да снимам со подобар квалитет и нема да ја замачкам камерата. И баш ми е мило. Доколку ви се допадна, лајк, субскрајб, доколку не сакате да испуштите некое ново видео, пошто поактивен ќе бидам, ќе има челенџи, ќе има интересни видеа и се друго, така да да. Се надам дека ви се допадна видеото, а ние се гледаме нареден пат. И уште еднаш, фала ви, затоа што ова не би било можно ако не бевте вие. Чао!